Прво ќе ви кажам како ќе функционираме. Како до сега. Како до сега. 7 години СДСМ и ДУИ, епилогот, многу ветувања, реализација речеси нула, ама добивме и многу работи кои воопшто не беа ветувани. Например, не беше ветена, ама исполнета беше промената на уставното име на Македонија. И цело време го донеле Заев да го продаде името. Ајде, мајката! Да живее Македонија, да живее Република Северна Македонија. Станува збор за неодговорна и тешка геостратешка грешка. Главната цел напредок на европскиот пат, но наместо тоа добивме само нови блокади. Атина ја крена рампата, но тоа ја охрабри Софија, која излезе со уште поголеми барања. Заев од позиција премиер на државата ги рушеше позициите кои Македонија ги градела со години. Во стил на бугарски премиер кажи дека Гоце Делчев покрај македонски били бугарски херои. Гоце Делчев е револуционер и за българите, и за македонците, кој што се борел и за слободата на Македонија, и за Одринско, и за се. И тоа е апсолутно реално. Како и со промената на името и во однос на проблемите со Бугарија, ветувано беше друго сценарио. Преговори по нашиот идентитет, нашиот македонски јазик нема и не треба да има, ниту бабара. Бугарија е пријателска земја, Бугарија и јавно истакнува за признавањето на македонскиот јазик и македонскиот народ, таа е признава реалноста и слично. Демантот на овие тврдења на власта во Скопје дојде од речи се сите нивни колеги од Софија, а една од нив и поранешната министерка за надворешни работи на Бугарија, Теодора Генчовска. Бугарија не признава техниот официален език. Заев го потпиша договорот за добрососедство, Ковачевски пак го прифати францускиот предлог со кој бугарските уцени станаа услови на Европската унија за напредок на Македонија, предлогот кој првично го одби. Предлогот во ваква форма, каква што е во моментов, е неприфатлив за мене. А потоа по само 7 дена го прифати и го славеше во собранието со високо кренати раце. Да живеат граѓаните, да живее Република Северна Македонија! Ако некој во овие 7 години доби, тоа сигурно е ДУИ. Али Ахмети се што побара му беше исполнето. Интегративците станаа главни во македонската влада, покрај Министерствата за надворешни работи, финансии, економија, образование, ја добија и позицијата премиер на Македонија. За Ахмети албанците во Македонија станале господари и државотворци. Кога ја почнавме активноста, ја почнавме за да ја направиме Албанија да нема граници. Но политиките се сменија и избравме прагматизам, а не фанатизам. Ние избравме албанците во Македонија да бидат државотворци, да бидат господари и да се залагаат во собствената држава. А ова знаме денес е официјално и неприкосновено. Еве ја крвта на стотици војници, патриоти и албанци. Албанскиот јазик е официјален и неприкосновен. За возврат на сите подчинувања пред соседите, добивме прва меѓувладина конференција со ЕУ за сликање, но не и реален старт на преговорите. Единствено што Македонија доби на меѓународен план беше членството во НАТО, кое дојде откако го променивме името на државата.